е делот концертот на младиот пијанист Горјан Стојановски во Офицерскиот дом во Битола. Истиот го започна со импровизација на три македонски теми, која ја намени посебно за оваа прилика. На програмата беа дела и од Бетовен, Чајковски, Рахманинов, Вагнер, Лист. Специјален гостин на концертот беше неговата сестра Горјана Стојановска, која изведе композиција на Чајковски. Во мај оваа година Горјан ги воодушеви многобројните присутни на солистичкиот концерт во Скопје, каде премиерно ја изведе композицијата од композиторката Бете Илин, Токата, за две виолини и пијано, заедно со Стефани Радинска и Симеон Гошев. Горјан е роден во 2003 година во Битола. Основното музичко образование по пијано го започнува во Државното музичко училиште во Битола, во класата на професорката доктор Татјана Божиновска, а го завршува во класата на професорот магистер Дино Имери при Музичкиот училишен центар Илија Николовски Луј во Скопје. Средното образование го продолжува во училиштето во Скопје, во пијано класата на професорката магистер Катерина Кеткович Фидановска. На сите надпревари на кои учествувал, освојувал високи награди, меѓу кои прва награда на меѓународниот надпревар Полихимнија во Скопје, како и наградата за најдобро изведено дело од Бетовен на истиот, награда на интернационален надпревар во Малезија и многу други. Како ученик во Средното музичко училиште во Скопје бележи бројни настапи на концерти и надпревари како дел од класата на професорката Фидановска. За крај, уште еден мал дел од концертот на Горјан во Битола.